Дел од лаптоп компјутерите што во општина Кочани беа набавени пред локалните избори, како и оние што советниците од претходниот состав ги вратиле, најверојатно нема да останат неискористени. Се планира да им се поделат на локалните институции на кои би можеле да им бидат од корист. Таква е идејата на градоначалникот Илиев, кој најавува дека ќе побара согласност и од советот. Останаа кај нас 21 и два лаптопи кои во моментот немаме решение, односно мојата идеја или моето размислување е да првата седница на советот во 2018 година поднесам барање да тие се расходат и потоа да ги доделиме на училиштата, на полициската станица кои ми се жалат дека немат компјутери и така натаму, на институциите на кои се потребни да ги поделиме, бидејќи тоа е технологија и техника која многу брзо застарува и веројатно и батериите, ако не се користат, ќе отидат, ќе пропадне, тогаш ќе треба да ги фрлиме. За набавката на 24 лаптопи и друга компјутерска техника, непосредно пред локалните избори во октомври, општинската администрација на претходниот градоначалник избрала понуда вредна над 20.000 евра. Иако немало голема потреба од толку високи трошоци, опремата била испорачана, а обврската за плаќање ја наследи новиот градоначалник. Вишокот компјутери, што непотребно се набавени, сега општината ќе мора да ги донира, а останува прашањето зошто од стручните служби во администрацијата не му сугерирале на стариот градоначалник дека нема потреба од таква набавка.